Почитуван заменик министре, жалам што ќе ги разочарате Охриѓани со вака едноставно, без образложение отфрлање на амандманот. Ве разбирам во целост дека висината на средствата е голема и дека не може да се реализира овој проект со овој ребаланс. Исто така разбирам дека 2 месеци се премалку за да се отпочне со реализација на посериозни проекти како што е овој, но исто така сметам дека никогаш не е доцна за да се започне со поставување на основите за понатамошна имплементација и затоа оваа ваша одлука би сакала да ја сватам како ветување дека овие средства ќе се обезбедат во следниот буџет 2021, затоа што со овој проект ќе се овозможи безбедно движење на велосипедистите на потегот од излезот на градот до туристичката населба Свети Стефан, развој на велосипедизмот и велосипедскиот туризам, како и поздрава околина. Дополнително, со оваа патека ќе се унапреди велосипедскиот сообраќај, а Охриѓани и гостите ќе имаат можност да го користат своето време активно, продуцирајќи здрави навики за возење велосипед. Ќе напоменам дека планиравме со првата фаза од проектот да се утврди и можност оваа патека во втората фаза да биде изградена до туристичкото село Пештани. Исто така сакам да потенцирам дека овој амандман е во корелација со субвенционирањето на купување за велосипеди. Охрид како туристички град заслужува да се развива и затоа жалам што го одбивате овој амандман. Охрид не заслужува да стои во место и не можам да не споменам дека 3 години оставивте да стои страшната слика со која се соочуваат туристите уште пред да дојдат во Охрид, бидејќи ужасен е самиот влез од аеродромот до Охрид, како и сите патишта кои што водат до Охрид, пред се тука мислам на граничните премини кон соседна Албанија. Иако на власта и беше полна устата со развој на секакви форми на туризам, од велосипедски и рурален, преку здравствени, пензионерски, низ конгресен, спа, велнес и сите можни облици на туризам, ќе ја потсетам јавноста и ќе ја цитирам власта. Ќе го поддржуваме безбедниот превоз и зголемената мобилност, преку зголемување на опфатот на јавниот превоз во градовите и помеѓу населените места, обезбедување на тротоари за безбедно движење на пешаците, јавно осветлување, како и велосипедски патеки во и помеѓу населените места. Во соработка со градовите и граѓаните ќе воспоставиме законски и институционален модел за унапредување на велосипедскиот сообраќај, преку изградба и проширување на нова велосипедска инфраструктура, локална финансиска поддршка на иницијативите, како и промоција на велолинии како придонес за здрава, безбедна, зелена и климатски отпорна иднина. Токму на овие зборови се заснова овој наш амандман и јас ве уверувам дека прекрасно звучите на хартија, а реалноста е сосема спротивна. Јавен превоз нема за жителите на Пештани, Куратица, Вапила или Воишта. Вработените и учениците чекаат со сати од последниот час до следната автобуска линија. Колега Костадинов, ќе ве замолам да ме сослушате затоа што ме дефокусирате. И нема проблем, го прифаќам извинувањето. Во ред. Значи, учениците чекаа со сати од последниот час до следната автобуска линија, додека вработените исто така чекаа со сати од крајот на работното време до следната автобуска линија за да се стигнат дома, додека општината вината ја префрлаше на превозниците. Туристички места како Пештани и Куратица не можат да функционираат без јавен превоз и затоа јас се прашувам каде е грижата за развој на руралниот туризам. Ако веќе не можете да го помагате развојот, барем не го одмагајте. Велосипедски патеки има само низ градот, а не како што ветивте за поврзување на населените места и унапредување на велосипедскиот сообраќај. Ова се ваши ветувања на кои Охриѓани чекаат исполнување и сметам дека прифаќањето на овој амандман ќе беше една добра можност власта и со дело да покаже дека зборот е збор и да ги исполни дадените ветувања во програмата Можеме. За крај, ќе имам предвид дека со овој ребаланс не може да се започне реализација на ваков проект, ќе имам во предвид дека 2 месеци се прекраток период за реализација на посериозни проекти како што е овој и ќе го имам во предвид излагањето
од почитуваната колешка, мојата сограѓанка Жаклина Лазаревска, дека велосипеди не возиме во зима, па еве ќе се согласиме реализацијата на овој проект да започне на пролет. Ви благодарам.